Драги мои стрелци, со знак и подзнак, добре дојдовте на мојата страница, драги мои стрелци. За вас љубов, љубовна енергија за месец октомври. Па ајде, драги мои стрелци, да видиме што ве очекува во месец октомври за вашата убава љубовна енергија, која што за некој од вас ќе треба да биде и во огромен раст, а за некој од вас ќе треба и да исцелите. Ајде да видиме што ве очекува, драги мои стрелци, во месец октомври. Еднорог. Енергија на некое исполнување. Токму така. Вие ќе добиете една огромна, успешна енергија која што вели надеж, успех, ослободување, исцелување и магичност се достапни во вашиот и во вашиот енергетски дел, а тоа е верба. Верба во себе, верба во универзумот, енергија која што ќе биде од огромно значење. Дозволете да вашата верба порасне и да вашите пријатели во иднина дозволете да ви помогнат, но оние добри пријатели кои добро знаат како тоа да го направат, енергија која што ќе треба да превземе можност за исполнување на некоја ваша желба, на некоја долгогодишна ваша желба, може би 33 бројот ќе биде во значење за вас, или пак 333, кој е во ангелска енергија, енергија која што е од универзумот и ви вели ослободи се, доживеј една слобода, една успешна љубовна енергија, една надеж во љубов, едно исцелување љубовно и енергија на магична љубов. И сето тоа ќе биде достапно за вас ако вие комплетно поверувате во универзумот и во она што ви доаѓа. Дозволете на вашите пријатели да ви помогнат, прашајте ги за помош и прифатете сето она што тие ќе ви го советуваат, но да биде со чист разум и чиста енергија. Не прифаќајте површни енергии, прифатете она што е длабоко искажано од устата на вашите пријатели. Енергија која што ќе превземете акција во месец октомври. Енергија која што ќе даде можност да застанете во енергија љубов или пак љубовен пијадестал, каде што и ќе треба времето да покаже за вас, драги мои стрелци, енергија каде што изборот е пред вас, каде што успешна љубовна врска е пред вас, енергија каде што манифестацијата е само ваша и универзумот ќе ви ја испорача, енергија која што ќе превземе можност да се надоградите и изградите во љубовен сквер. Ајде да видиме што друго за вас. Универзумот ќе ви изненади, драги мои стрелци. Енергија која што вели
некој ве манифестира и некого вие манифестирате, но овој магионичар знае да биде понекогаш и вицкаст и неуморлив, но овој магионичар влегува во енергија на кралот на мачевите, енергија очева или таткова фигура, која што тој пресекува се она што не му одговара во однос, во љубовен однос, во давање резултати, значи пресекува како со овој мач носи добри и битни одлуки и е во рационален дел. Ова енергија се плаши да издаде љубов, се плаши да даде енергија на страсти и емоции. Тој ги конвертира енергиите во неговиот рационален дел, каде што за вас ќе треба да биде да доведе една огромна енергија, асот на штаповите, енергија каде што ќе треба да отпочнете една нова врска или пак едно ново ваше поглавје, нов почеток со љубовниот партнер или пак со некој нов партнер кој што вие на самиот праг да влезе во вашиот сегментен дел, каде што ова отпочнување нова врска ќе биде во трансформација, а вие некому ќе бидете висока свештеница која што ќе биде во енергија на спиритуалност, енергија каде што ќе биде и прикриена доколку се работи за трети персони, за енергии на љубовен однос кој што е во незавидна положба или пак вие некому сте притаена љубов во неговото срце. Но божанската правда е пред вас и ќе треба да донесе одлука за вас и вашиот љубовен сегментен дел, каде што и универзумот преку еднорогот ви покажува дека само треба да верувате во тоа што сте манифестирале. За да дојдете до верување и до енергија дека универзумот постои, дека работи во ваша корист, дека вашите манифестации што сте ги имале за оваа персона се ислушани, тоа ќе ви го потврдат една персона од вашите пријатели кои што ќе бидете во енергија да разговарате и да донесете битни и важни одлуки по повод вашиот љубовен живот. Енергија каде што длабоко ќе се разговара и ќе се помогне на вас. Површно никогаш да не прифаќате, затоа што токму правдата ја носи вашата промена во вашиот сегментен љубовен живот, енергија каде што љубовта ќе гради и ќе биде во еден баланс, енергија каде што ќе се постават балансни моменти, а тоа е и божанска правда за баланс помеѓу рацио и срце, енергија помеѓу рацио и љубов, енергија помеѓу рацио и емотивност, енергија кохерентност, каде што ќе треба да се избалансира некоја ваша витална функција во вашиот сегментен љубовен живот. Ајде да видиме и совет од Селестија Оракл картите, звездените стилна темпа, енергија каде што сте во вашата љубов е ваша тврдина. Енергија каде што вие градите вашата љубов
и никој друг не може да изгради. Вие изградивте една ваша љубовна тврдина каде што е многу тешко да се искачи до таму, но поставивте едни добри и разумни граници по повод донесување одлуки во вашиот љубовен живот. Енергија каде што вели: направете чекор до вашиот енергетски дел. Превземете огромна моќ каде што вие ќе бидете тврдина која што ќе биде мираклиски исполнета и креативна. Енергија каде што вие ќе искреирате љубов и ќе донесете битна и важна одлука по повод вашиот љубовен партнер. Енергија каде што вели: вие влегувате во еден нов сегментен живот, љубовен живот, каде што вашиот живот ќе биде исполнет и ќе биде во енергија тврдина. Точно ќе направите баланс помеѓу донесување на вашите емотивни и рационални можности, една кохерентност која што и универзумот ве поддржува и ви дава огромна енергетска моќ да превземете огромна акција при донесување на одлуки за оваа персона која што е прикриена во вашето срце. Емотивна, духовна персона која што е и можност да исцелите со него или пак со неа, која што ќе направи големи драстични промени во вашиот љубовен живот, а тоа е кралот на мачевите или пак магионичарот кој што прешол во крал на мачевите. Комплетно енергија на манифестација во вашиот сегментен животен стил, енергија љубов која што некој ве манифестира, но се уште не може да донесе одлука за по повод вас и вашата емотивност. Вие сте токму во неговото срце притаени, скриени длабоко со длабоки емоции, но се очекува една огромна боженска балансна енергија каде што ќе треба да започнат и промените наскоро за вас, драги мои стрелци. Па нека започнат промените во месец октомври за вас, драги мои стрелци. Се надевам дека балансот ќе го постигнете, кохерентноста ќе биде во енергија, да бидете во љубов и да цветате онака како што и сте манифестирале до сега. Драги мои стрелци, се гледаме во наредно и се слушаме во наредно видео. Поздрав!